Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз ги потцени и ги излажа докторите. Нема да им ги покачи платите за 100.000 денари, како што ветуваа пред изборите. Наместо ветената плата од 100.000 денари, докторите специјалисти од клиниките, раководени од Социјалдемократскиот сојуз, ќе добијат само минимално покачување на платата од само 5%, што не е ниту приближно од тоа што го ветуваа во предизборната програма. Тие во својата програма ветуваа покачување на платите за 15% во првите 6 месеци, а после 6 месеци немаат покачено ниту 1% плата на докторите. Срамно и безобразно. Социјалдемократскиот сојуз бесрамно ги излажа докторите и не го исполни помпезното најавувано ветување кое беше предвидено и во програмата на владата. Социјалдемократскиот сојуз со ова ја потцени интелигенцијата на врвните специјалисти во јавното здравство. На докторите кои третираат пациенти во најтешка состојба и кои секојдневно спасуваат човечки животи. Ова е втор пат како Социјалдемократскиот сојуз е против покачување на платата од 100.000 денари, која ја ветуваше, но и по поднесениот закон од страна на ВМРО-ДПМНЕ до Собранието за покачување на плати, тие сепак не ги покачија. За ваков третман ли баравте да гласаат за вас докторите? Дали сте свесни дека на истите тие доктори, специјалисти од клиниките, владата на ВМРО-ДПМНЕ им ја покачи платата за повеќе од 24%? Покрај тоа, и сите специјалисти во здравствените домови во Македонија добија зголемување на платите за 14,5%, а лекарите од итната медицинска помош за 11%. Исто така, платата им се покачи и на сите здравствени работници со завршено високо образование, сѐ со цел соодветно да се вреднува и нивното стекнато образование. Ова се само примери за достоинствен третман на здравствените работници. За Социјалдемократскиот сојуз е непознат терминот достоинствен третман, бидејќи тие, освен со лаги и манипулации, на друг начин ниту знаат, ниту се способни да ги третираат своите гласачи. Ова ли е здравството што го ветуваше Социјалдемократскиот сојуз? Ќе исполни ли Социјалдемократскиот сојуз барем едно предизборно ветување? Не, очигледно нема да исполни ништо